Крамало, тоа беше познато Мановите каливија. И по тој патот кога ќе тргнавме пролета, тоа мерисаше на лубичици. И се чудам сега кај се врапчињата. Кај се врапчињата, тоа имаше, особено пролета, беше музика од врапчиња. Што кога ќе излезевме, јас особено така чувствував еден Великден, никош нема да го заборавам, беше Великден и јас облечена, како сега носиите што ги носам, облечена и одев да му донесам ручок на некои совците што беше. И кога одев по патот така и облечена, задоволна, знаеш, чупа, млада, ми мериса тоа лубичици оздола, други цвеќиња по тие двунчињата наникнати, ама цвеќиња, овие врапчињата пеат, свират. Тој момент никош во животот не сум го заборавила тој ден. Сега нема ништо. Сега се чудам каде отиде сега. Нема слуша, ни глас се слуша, ни ништо, тоа нема ни жива душа, ама се чудам само каде отиде врапчињата. Сега кога ги гледам овие, мислам, прекрасни пейзажи, тоа представува некаков рај, индивидуален рај, мислам. Тоа не е Божиот рај, меѓутоа тоа е мојот рај. За секој од нас родното место на некаков начин значи некаков рај, некако првото видување на светлината, првиот допир со природата, тоа е некој емотивен рај. Вие сте серините што гледате тука. Тие се, тоа ни беше сколието. И тоа беше високо, и доле уште еден спрат имаше. Тука јас завршив Димотико Сколиуш, го викат на грчки. Мојата писменост од тука е. Тука ги научив првите грчки зборови. Зашто ние учевме првата година Нипјагогија се викаше, учевме прво да ги научиме зборовите. Прво треба да го кажеш како се викаш, името и презимето. Јас сум на грчки Ману Елефтерија, а за дома Манова Лета. Најубавите спомени од ово сколие тука. Заради тоа не само за школските години, зашто ја до 5 години тука завршив. Мојата писменост од тука е, ама и од младоста. Зашто сколието нас ни служеше и за забава. Ова место, тоа е големи снегови. Зимно време, празниците, зимни божи водици, не можеше да се игра ни на стрецело, ни на гумно. И ние што правеа бекјарите и чупите, еден ни свиреше со кларинето Стасе Джајковој сега што сторике соберевме. Сколието ечеше од песни и ора, среќни бевме, радосни бевме. Четиридесет година првата куќа во село Бабчорни ја запали грцките монархофашисти за тоа што мојот татко беше партизанин и комунист. Не мине малку време, партизаните слегоја од Вичо го удрие полицијата тука што беше и војска што имаше. На другиот ден почне да не тепат и не носе во училиште тука, во собота, не бие со дрва со што сакат. Од тука се качихме по вие скалите. Школата беше пълна од наши луѓе. Не наредие под зидо, а други ги носе, ги бие фаланга. Фалангата легнува долу, ти дигат нозите нагоре и те бијат по табаните. И нашите луѓе падае во несвест. И по тоа време му фрлае вода за да се освестат.
Јас тога бех околу 18 на 19 години. Ме имаше удрено по главата тука со дрво. Со дрва не бие како скотове, како и волови. През тоа време тој што носеше вода, ја го се пробах да видиме дали ќе може да стане. Му викам, ако може, му викам, дајте јас ќе ода во вец и ќе налеја вода. Ми ја даде тој, турих кофата на вода да се налева, а таму стоеше друг војник од фашистката армија. Отиду во вецето, од таа страна вецето беше, а таму имаше една дупка што со минофргачките што фрле. Затоа ја тука оддолу и му избегах и отиду партизанин. Тука во место од Карши се вика Камено. Ни го зазедо и тоа. Тоа многу стратегическо место беше. И од тука започна од сите страни не вие. Имаше и американска армија, не само грчка. Околу 200.000 имаше наемници што платени и грчката армија. И така се наложи. Отидохме во Грамос пак и од Грамос отстапихме во Албанија. Цел ден бевме скриени. И на вечерта, кога зајде сонце, аеропланите завршија, дојдоа партизаните од куќа во куќа, мора да се напушти селото. Ќе напуштите селото, ќе има планината, вика умаклинието, не имате ништо, за 2-3 дена ќе се врниме. Ете кога се врнува. Од тоа излегување, сега се врнуваме. Ете тоа беше, тоа го наруши селото. Границите со Југославија ни беа затворени. Ни затвори границите со Југославија. И нашите раните тука што се ранјаваја кај Макчелан требаше да ги носиме во Албанија и умирае по патишите. И затоа беше како резултат ние да ослабниме и отстапихме и ја загубихме револуцијата. А се борехме. Јас сум бил во 10-та дивизија таму во штаба и бех на едно состанок таму. Самиот лично Захаријадис, секретара на Комунистичката партија, каза на грчки јазик македонскиот народ има право на самостојателство, по грчки се вика, добро на македонски, да се отцепи ако сака и да се обедини со другите делови на Македонија. И тоа беше како резултат цел наш народ да се дигне, да се бори против грчкиот монархофашизам. И на краја загубихме војната и както гледате, децата што 48 година ги испрати по државите, след тоа и родителите и... Напуштањето беше во 48 година, имавме 6 години, тоа беше. И откако граѓанската војна заврши, тука никој повеќе немаше храброст да остане. Затоа што селото беше учесник, беше влезен во граѓанската војна и сите какви има можности да негде отидат, отидоа. Имаше многу еден голем број деца, преку 120 деца од овдека бевме раселени по источните земји. Јас со моите блиски, со сестра ми, со брат ми бевме во Руманија. Други отидоа за Австралија, бидејќи имаше доста печалбари од тука, кои беа во Австралија, Канада и Америка, се ги полегува фамилијата таму. Трети отидоа тие што беа директно учесници во граѓанската војна, отидоа во Русија, во Ташкент и таму и останаа, многу мина од нив. Така да селото не можеше повеќе да живее. Едните беа партизани, децата беа веќе однесени по државите, беа останати во селото кој избегаме последно, само старци. Ја бев млада заради тоа што ја бев партизанка, ама кога умре таткот и го натепаа грците, тој беше срчен болесник. Ако не беше војната, ние никош немаше да избегаме од селото, дури ние ги обвинувавме кај што кога почнае прво да бегат од селото некој и ги носија кај нас тука. Ја памтам убаво. И баба велеше, баба Митревица коле.
И велеше, шо не си седат дома, шо бегат. И ние вика никош нема да избегаме. Кога доаѓам овде, кај мене се раѓа една чудна сила, да речам, чудна внатрешна желба, да дојдам да го видам местото, кај што сум роден, да го видам гробот на татко ми кој е зад црквата. И веројатно сите спомени, сите кажувања кои ми кажува моите блиски, мајка ми, баба ми, постарите мои кои се родени тука во Бапчар, тоа предизвикува кај мене посебни емоции и ми дава некаква сила да истрајам секогаш да се искачам до ова место, ако сакаме да кажеме дека во улогата на Сизиф до врвот на планината. Патот за мене беше долг до овдека 52 години, а денес е 55 години. Тоа значи после 55 години, ете повторно се искачувам во моето родно место и тоа е всушност цел еден човечки живот. Се ориентирам према тие географски некакви знаци или поимови и према тие велам ете тоа е тој дел од селото, ова било тој дел, бидејќи тие останале по-автентични. Промената кај нив била побавна, отколку да речеме лик на еден мој близок кој сум го вишел пред 30 години или пред 50 години, па сега го гледам сосема изменен, сосема остарен, или да речеме мојата куќа која е тука негде доле. Јас имав една слика за неа каква била во детството, меѓутоа кога дојдов прв пат 2001 година видов дека таа е комплетно руинирана. И по тоа што јас некако се сеќав, имав некакви слики од детството, мислев дека растојанијата меѓу куќите или меѓу црквата до мојата куќа се многу големи, се долги. Значи да дојдам ја од школото до мојата куќа, мислев дека треба да одам половина сат. И во 2001 кога дојдов видов дека тоа е све миниатурно, све е некако осклупчено на едно исто место, што тоа значи не била вистинската, реалната слика за селото, тоа била кај мене некоја друга слика, што ја имав од детството, меѓутоа кога ја видов ова реалната слика, видов дека јас за повеќе од половина век се живеев во некој имагинарен свет за она што значи моето родно место, моето село и јас. Кога дојдов прв пат, ја го кажувам и ќе го кажам пак, јас не стронав сълза, не можев да сватам зашто. А денеска па не можам да застанам од плачење. И тогаш се чудев кај ми отиде тоа, како можев да не почувствувам ништо, дали шок беше, не можев да поверувам, ама има и голема разлика. За после 6 години сега гледам, уште толку тогаш се познаваа и патеките, се дека и куќата наша тамо бев се ја видов. Сега не може да се слези надоле. Сега е толку обраснато, тука ова беше гумно големо. Ние тука игравме оро, имаше една чешма тука правевме гимнастика додека учевме, а сега гледаше. Тоа е нешто не, сега денеска ми се чини повише ми се плаче отколку го додов прв пат. Бапчар ја има една од најтрагичните судбини на селото од Егејска Македонија, Грција. Како што може да видите дека селото всушност и не постои. Единствениот објект кој постои овдека, кој се уште стои на свој нозе, е црквата Свети Ѓорѓе, и која црква има своји чудни белези, што се многу несекојдневни за една црква. Ако може овде да забележите, кај што е крстот и местото за кандилата, тоа е вратата, односно влезот за црквата, но сега е созидана и може да кажеме дека тоа е единствената црква во светот со созидан влез. За да може да кажуват камењата и тоа ете црквата ваква што гледате. Тамо колку невести се венчани, колку деца се крстени.
Колку младина е таму, ние сите добри денови одеме Велик ден, кога ќе на Божик на Велик ден во црква, кога ученици у црква не носеа свадбите, да речеме, кога се прави невестата, кога ќе ја извадеа тоа. Првото оро тука во ова гумното на црквата се играше, имаше еден голем ореј тука на страната и прво тука се заигруваше орото, па од тука се одеше на Стрецело, се завртуваше, сега ни друм се гледа, ни ништо. Имавме еден пат, што ни беше главен од Ѓуровец на друмо излегуваш. И сега невестата за надесно да се заврти, ќе ја завртеа од кај друмо па на Стрецело. И на Стрецело орото се одвиваше. Беше, кој што го гледате местото, мачно за работа, ама бевме многу клима убава, бевме среќни, бевме радосни бевме. Црквата што е ваква како што е сега, која мислам стои се уште, нели? Е благодарение најголем дел на еден наш соселенец кој почина пред 2-3 години. Тој е еден скулптор, Митре Каламаров се викаше, и тој беше еден од најголемите скулптори во Грција. Судбината сакаше, за разлика од нас, ние кои отидовме во источните земји, тој како дете беше отиден во јужниот дел од Грција, таму заврши школа, се школуваше во Атина и негде, знам дека бил и во некои центри на Запад. И тој беше човекот, иницијатор, кој доаѓаше тука да се крсти своите деца. Реките, таму Вирието, што застанавме, Вирието, зашто се викаше дека имаше многу вода. И таа вода, таа река беше најголема. Кај отиде? Ние имавме во селото од чешми со канализација, други извори, Брачовец, Ѓуревец, Кладенецо, Шипурка, сите тие надвор од селото беа, тие одеме, особено Ѓуревец, тука на крај село, на ва страна иде така прават. Ѓуревец навечер ќе се облечим баво ние чупите, повеќарите се шетат и ние одевме да наполниме вода. Не дека не требаше вода, него од таму од Ѓуревец беше и постудена водата. И од таму полневме, дека чешмите беа од носени од колнико, беше по ќунци и беше потопла водата. Тоа беше за употреба. А за пиење одеме од, ти викам, тие од таа страна што беа малата, од Кајпеовите, полне од Кладенецо. Куќи имаше 200. Колку луѓе сега на број, ама немаше фамилија, ми се чини од 4-5 души помала. Дека ние, нашата фамилија, ние кои избегаме, бевме 9 души. И од нас имаше многу повеќе, да речеме, ние бевме 5 деца, и мајка, и баба, и на место дедо Митре, татко кој умре, со дедо бевме 10, не знам. А имаш уште поголеми, да речеме, Стринештовица Стојанова, тие не знам колку беве, 12-13 души. И сега 200 куќи може да замислиш колку да направиш сметка. Немаше, многу ретко имаше фамилија, да речеме, по една душа или по две. Многу ретко, сите бе овчари со повеќе луѓе што да работат, еден да паси овци, друг да ора, ова се живее со живо имање. Селото навистина добива некоја символика чудна. Од таа, мислам, цела трагика што ја доживеа селото, доби некаква символика. Например, една од нив е и таа што откако селото почна откако беше напуштено и откако почна да се разурнува и од времето и од разни луѓе кои доаѓаат тука, мислејќи дека има неколку богатство останато, па со нивните копања допринесува да куќите се разурнат. Баш во тие години, негде 55-та година, се изгради и овде на Вичо планина едно од најголемите војни бази. Така да со неја мислам, тоа е моje мислење, дека самото село доби некој вселенски и библиски белек. Бидејќи за нас и за селото Вичо планина беше извор на животот.
Тамо беа, значи, нашите ливади, тамо беа местото кај што моите сограѓани, моите блиски вадеа компири или ги пасеа овците. И сега има некоја чудна, некоја чудна метафора меѓу планината Вичо и Бапчар. Тука се запишани имињата на фамилиите од селото, на сите фамилии. Се напишани на грчки јазик и ние дури и сега кога ја минуваме границата, сме принудени да пред властите нели на царина од грчка страна да ги кажуваме имињата како што они не се запишани на грчки. Нашето име не беше Ману, оде е запишано под Ману фамилијата. Меѓутоа има имине како што името на мајка ми, Стојанка, која нема форма да прилагодите во грчката јазик. Тоа е нашата судбина, коле. Ова свешча дури од Скопје ја донесов. Само да му запалам тука на татко, не знам дали ќе најдам тука. И кој што нема. Црквата гледаш у каква состојба е. Тука негде, ако можеме да видиме камен, главата каде што му била, ама не верувам. Татко беше последен. Пред татко беше дедо Митре. Ама пред мене имавме брат, Кузо се вика, што умре, па сестра после тоа умре, а на татко, брат и сестра исто умрели, пред тоа беа. Последен беше татко. 47 татко го закопавме тука, 48 избегахме. Нема да ни се лути татко, не знаеме каде е. А од другите од нашата фамилија кај се закопан? Татко е тука закопан. Баба Митровица е во Велес. Така. Мајка е во Бутел, во Скопје. И Тета Веса е во Ташкент? Тета Веса во Русија, во Ташкент. Тета Ристана во Австралија. Мајка и тета Лета се тука и баба Шарка е во Скопје. И ние другите останати сме тука. Војко Стас е во Австралија. Војко Стојан во Америка. Во Америка, да. Таму се. Значи гробовите од нашата фамилија ги има на скоро 5 континенти. Да, точно. Разболе ми се калина во това поле широко, никој при неја немаше, само едно пиле шарено.
šareno, vo usta voda noseše, so krilca senka držeše, držeše. Ej more pile šareno, šo dobro vide od mene, od mene. Kalino mome ubava, koga go oreše gorata, gorata. Ti men voraci držeše, so maslo krilca ladeše, ladeše. Razbole mi se ka